Претседателот Иванов во Лондон на средби со спикерите на Долниот и на Горниот дом на британскиот парламент, Џон Беркау и Лорд Фаулер. На двете средби станало збор за севкупните билатерални односи меѓу Република Македонија и Обединетото кралство, кои следната година ќе одбележат 25 години од воспоставувањето на дипломатските односи. Од кабинетот на претседателот Иванов информираат и дека на средбите разговарале за најактуелното прашање во Обединетото кралство, Брегзит. Иако се сега во фаза која ја нарекуваат Брегзит, сепак своите обврски што ги имаат преземено ги остваруваат и реализираат и ние искажавме очекувања и да продолжат со нивната поддршка кон регионот и кон Република Македонија, како што го правеле тоа до сега. Прашањето за Брегзит, тоа е нешто сосем ново, следува голема постапка која до сега не постоело, нема искуство за тоа како ќе се одвива, но нивното убедување што и да се случи, на билатерален план ќе јакне поддршката што ја имаме од Велика Британија. На средбите со спикерите на Горниот и на Долниот дом на британскиот парламент биле разменети мислења за состојбите во регионот, вклучувајќи ја и мигрантската криза и улогата на Република Македонија во справувањето со неа. Македонскиот претседател во рамки на работната посета на Обединетото кралство се обрати во Кралскиот институт за меѓународни односи, Чатам Хаус, на тема „Македонија, миграциите и безбедноста“ на учени лекции.